И здраво на всички дечки, мате, овде днеска што гледате, ќе играме Clash Royale. Да. Ќе играме Clash Royale. Ај ке донираме една скелетна армија. Не знам зашто донирам, али ајде. И имаме и така chest opening. За за 3 круни ќе биде овам клан чест, но на 100% некој ќе направи 3 круни. Но прво да почнемо најслабиот чест. Тоа е силвар. И ништо не добивме, добро. Ништо исто не добивме. Исто имаме еден квест 2К и кој ќе добија? А. Добро, малце ќе го стопирам видеото. И еве сме дечки, значи во квест на мисе имаме 100 од 500 за супер мечко чест. И еден причест. И ништо не добро. Не е супер. Са, еде ќе имаме на краун чест. Голд, 3 гейма, ероус. И, како не беше епик, не разбирам. И, кога? Хайде да имаме на клан чест. 3 мускетари. Не, нема да биде. Не, дечки, знае. Знае, дечки, знае. Се гледамо следно видео, дечки, знае, дека беше кума многу. Ајде. Се гледаме следно видео. Ајде, чао.